Во рамки на програмата Вештини и успех, која пред две години ја креираше Пивара Скопје, денеска беше презентирана нова можност, посебно за младите кои не се од Скопје. Станува збор за дигитална платформа која ќе им овозможи на младите невработени лица да поминат бесплатна обука од програмата Вештини за успех, за да се стекнат со знаења и вештини, со цел полесно вработување или започнување сопствен бизнис. Генералниот директор на Пивара Скопје Владимир Косиер појасни дека програмата се реализира во соработка со Министерството за труд и социјална политика, Агенцијата за вработување, но и центрите за социјални работи. Како што нагласи, при селекцијата на кандидати се води сметка за родовата еднаквост, но и за застапеноста на социјално ранливите категории. До сада наш програм Вештина за знање. До сега, до овој момент, нашите обуки ги пројдоа над 580 лица, а ние очекуваме до крајот на оваа година тоа да бидат 1200 лица. Со оглед на тоа дека се работи за дигитална платформа и на оние лица кои што не живеат во Скопје им е понудена можност да учествуваат и да се обучуваат по дигитален пат, така што очекуваме дека до 2020 година овие обуки ќе ги пројдат околу 6000 лица. Она што нас посебно не радува е тоа што 36% од лицата кои што ја пројдоа оваа наша обука во многу кратко време најдоа запослување, односно работа. Министерката за труд и социјална политика Милан Царовска истакна дека ваквата неформална едукација која што се добива на овие обуки е нешто што го нема во книгите во рамки на формалното образование. Токму затоа, соработката помеѓу компаниите, државата и невработените лица е неопходна, додаде Царовска. Тоа сум навистина срекна што цела 2019 година навистина заедно, преку Агенцијата за вработување, преку овој едукативен центар, ќе регрутираме што повеќе млади луѓе да научат дополнителни вештини за да бидат поконкурентни на пазарот на труд. Велиме, Македонија има голем процент на невработени млади. Тие напуштаат државата. Но од друга страна, ако ги прашате стопанските комори и компаниите, велат имаме недостаток на кадар. Тоа значи дека како држава еден период сме заборавиле дека комуникацијата помеѓу сите засегнати страни го дава успехот. И ако се заборавиме едни со други, невозможно е да постигнеме намалување на невработеноста или пак остручен квалитетен кадар во компаниите. Со програмата младите добиваат можност да ги усовршат своите знаења, комуникациски вештини, да стекнат знаења од областа на финансиите и деловното работење за креирање развојни планови, но и за ефикасно водење преговори и продажба. Партнер на Пивара Скопје за оваа програма е компанијата Мотиви.